Холандија не е меѓу предводниците на електрификацијата, но сепак има свои идеи за иднината. Во перспективата на Тата, таа ќе се состои од осум електрични модели, планирани за лансирање до 2025 година, меѓу кои еден ќе биде и неодамна представениот купе кросовер со чудно склопено име Curvv. Футуристичкиот изглед е дело на сопственото развојно оделение во кое Индијците во последните години вложуваат големи средства. Одлика на петвратната каросерија со спуштен покрив наназад и врати без рамки на стаклата се чистите површини и динамичките линии. Моноволуменскиот облик е облагороден со софистицирани триаголни лед главни светла сместени на аглите на браниците и осветлена лента за дневно возење. Внатрешноста делува пространо и е неочекувано модерна за индиски автомобил. Во неа се наоѓаат минималистички хоризонтален преден панел и два невешто поставени дисплеја за инструмент табла и мултимедискиот систем. Седиштата се футуристички обликувани, управувачот е со две пречки и осветлено лого, а копчињата на централната конзола се чувствителни на допир. Овој автомобил треба да биде поставен на платформа развиена само за електрични погонски системи. Таа може да користи два електромотора, по еден на секоја оска, а за автономијата се наведуваат некои 500 километри. Постои можност да биде лансирана и бензинската верзија на овој купе кросовер, која ќе изгледа исто, но ќе има сосема друга механичка основа. Кога треба да пристигне на пазарот, не е објавено, но тоа сигурно нема да биде пократко од две години. Тата планира до 2026 година да учествува со 25% на индискиот пазар на електрични возила.